ima nekog pesmička ikada, da doješ vi kada da otpeješ nešto, ja vikam što da otpejem, imaš pesna, ne vika imam la, kje stajiš tekst. Mm-hmm. Ja vikam ne znam, pa vika Neli studiraš na anglijski, što ne napišeš jedan tekst. I ja kao bivši čovjek Neli čovjek što idu na Shakespeare i sve, ja pišujem korpička. Zašto Lugevo ne može da vidat nešto posebno u mene, što znam da ga imam, i cijel život me podcenuvali, i kritičari, i novinari, i menadžeri, i sve koje nešto, stalno neko kao dobar, ama ne, za 2-3 godine će projde. I je po 30 kusur, ja sam uše tuka. Ja sam ti kao vegetarijanec u mesara. Što znači to? Sam jadal meso u životu, sam prestanal ić, ne mi je gale da li se prodavat. Tako da, ona sve što sam go vidjela u životu mi je sasvima dovoljno da nemam potreba veke da idam ni u Monte Carlo, ni ova da pravam nešto, ni sa ona, pošto mene mi je zatvoren krug od glava. Sve što sam sakal da probam, sam probao. Последните 15 години имам привилегија да ги интервјуирам некои од најинтересните и најдокажени луѓе од Македонија и регионот. Учев многу од овие разговори. И добивав инспирација за собствениот професионален пат. Со мојата работа надворот еден на еден и со многуте лични и бизнис релации и пријателства низ годините. Оваа сезона се радувам што ќе одам уште подлабоко во личноста на моите гости. Сакам да дознам што ги вади од такт, што ги води низ животот и што научиле низ него. Ова е Еден на Еден. Добре дојдовте во сезона 15. Ајде вака да те прашам едно прашање. Не знам дали ќе го одговориш, ама ќе пробам. Шеташе порано со југословенски пасош, сега и не само сега, во последни не знам колку години, шеташ со дипломатски пасош. Да, од 2007-ма, ја и уште неколку моји колеги ни поставија функција, почесна функција, која се вика амбасадор на култура во земите во кои што ти е делување, за кој што делуваш. Забир Хаджиманов беше во Србија, Милчо Манчевски во Америка, јас во Хрватска. И мислам дека таа функција веќе е на гасење, затоа што више никој не ја подржава. Али тие години кога имавме дипломатски пасоши за сите нас... Добро, го имаш уште? Го имам, мама не важи, пошто веќе дипломатската виза не се заверува. По закон веќе мислам дека не постои таа функција. Е, сега јас како обичен смртник со обичниот црвен пасош, кои се разликите? Дипломатски пасош знаат сите доблести на дипломатски пасош ги знаат тие што го имаат пасош. Тоа е исто како да си амбасадор, како да си... Добро, ама вака во пракса како изгледа тоа? Која е разлика? Олеснува вадење на визи, олеснува преоѓање преку граници, секојдневните ситуации, кога си во негде во бел сет, кога ќе извадиш дипломатски пасош, што се ма поинаку у теја. Дали ако ја и ти трнеме со кола, и стигаме на Богородица граничен премин и има огромна гужва, ти ќе поминеш? Да, бидејќи има посебна рампа за такви случаи. Аха, добро, интересно. Да. На аеродром стига авионов, слетува, гледаме тука вака гужва, посебно во овие европскиве и странскиве. Има посебно кучиче за тие. И тоа не чека, значи. Да. Така да, дипломација, пасош е многу практична. Чека, не сум застанат. А дали ако возиш брзо? Ето, да речем 80 ограничен, ти возиш 100-ка, помага нешто? Помага посебно во странство. Кај што не те знаат кој си. Во странство кај што не те знаат кој е, твојот пасош зборува многу за тебе. Може да се извлечеш од некој... Ај, биди нескромен, еве, сети се на некоја приказка, ако има, да си го употребил. Па има каде што знаеш дека си сгрешил, али знаеш дека ти е един излез е да се повикаш на дипломатскиот пасош, кој што може да те погледат поинаку и веднаш да се промени приказката од... А ајде у притвор до фала пријатно на гледање. А дали... Добро. Веројатно ова е првиот и единствен пат кога ти аплодира зашто си го прекршил законот. А дали кога го вадеше пасошот викаше... Ама сега возам пензионерски ептен. Разликата е што сега возам ептен пензионерски. Што нисам возиш? Нисам, каш кај најновиот, иако може да бришка, што викаат кај нас многу брзо, јас си го возам пензионерски. Абе, златни години. Абе, што сега, октани, килочасеви, коњски сили, вака, не, однеси ме ти од Гевелија до Скопје, кај жаре, и врати ме.
елегантно, а стварно ми е мерак. Го продавав Мерцедесот за кој што го зборевме минатиот пат Мерцедесот. И тоа беше убава кола што? Беше убава затоа што беше овакво мачно заработена. Ова ми е од срце поклонета спонзорска. Ај кога сме кај тоа мачно заработена. Значи очигледно си мераклиено убави работи, знаеш. Океј, не е тоа ни срамно ни лошо да се каже. Се сеќаваш на пример кои биле некои први пари што си ги потрошил поголеми на собствен мерак? Онака, да си речеш нешто, знам дека е ова скапо, знам дека е многу, ама мерак. Па има врска со пари. Мојот прв гран при со црно тиквешко купив кола. Кола? Да. Што да. Кола беше, се сеќаваш? Не беше нова, ама гран при тоа беше доволно так. Добро за да го купам, да ја купам Алфа Ромеата на композиторот на црно тиквешко. Одлично. Така да, со Копров победивме, речеме, на Интерфест беше во Битола со црно тиквешко. У понеделник си ги земавме парите од банка и ја моите му ги давав на композиторот, кој што ми помогна да ги заработам. Да, бе, да. И ја купив од него мојата прва кола Алфа Ромео на Бордо. И тоа го памтам како прв онака да плеснам пари на нешто. Кејф. Отидов во Германија да купам ауто. И гледам една тога излезена Алфа Ромео 33-ка, тој што и не нова, него тој што ја купил на кредит, меѓутоа не го враќал и сето тоа и имав еден пријател, вика ова е добра прилика. И за во тоа време за ефтини пари е зедов и дојдов. И тоа беше првата Алфа втората Алфа во Скопје која се возеше, па и во Македонија. 33-ка беше. И во еден момент се појави 75-ка Алфа. И Владо, пошто се возевме, одевме низ Македонија, вамо тамо со Владо вика, а кој ке решиш да ја продадеш, молим те Алфата да ви. Ја му е тогаш, му е продадо Алфата. Само заборел да каже, дека ефтино му е дадов. А генерално си внимателен со пари се сметаш или слободен? Сега веќе не ги мислам многу. Сега само ми е битно дали ми прават, дали ми прават мерак или не, пошто сум во повластена ситуација за разлика од 99% луѓето, ја не морам да ги мислам ни жената, ни мама, ни бато, ни тато, ни децата, ни кредитите, ни ништо. И сите пари себично, мора да признам, ги користам само за мои кејфови, а моите кејфови со годините се се помали, така да и со многу малку пари терам многу големи кејфови. Добро, тоа ти дава исто и можност да не работиш толку една много. Една опуштеност генерална која што подразбира 300 и кусур денови слободни за 300 и кусур. Да. Значи, мислам дека не работам повеќе од 50 на дена немам работни во годината. Вкупно земено, настапи, концерти, чудо. Да. И ова се рачуна како работен ден. Ова се рачуна како работен ден, да. Не ти досадува 300 и кусур дена? Малко ми се. Браво. Малко ми се. Добро. И не само што на макро ниво ми се малко во годината, него и на микро ниво 24 сати на слободен ден, будните сати ми се па малко. Ај чекам, што е нормален месец, да кажеме, кај што Владо што при... Чекай, живееш во Гевгелија? Да. Значи, куќа во Чарија немаш веќе? Ја продав. Ја продав, да. Значи, ти си апла преселен во Гевгелија, тоа е тоа? И колата ја продав, и куќата ја продав. Се. И чекай, живееш во Гевгелија, што у палата некоја, куќа некоја, што, што не, кај живееш? Не, апартман што си го одбрав за поднаем, не купув ништо во Гевгелија. Значи, под кирија си фактично. Да, одбивам да поседувам нешто. Решив, но во оваа фаза на животот не ми е желба да поседувам нешто. Добро, ама свесно, не дека не можеш, него така бираш. Епа са, со пари од куќа и од Мерцедес, валјда можам да си купам нешто, ама не осијам желба да поседувам нешто. Ме врзува, како ти кажам? И кај живееш во Гевгелија? Кај е тој апартман? Апартман под најем. Кај го најде? Како се јави на пазар 3 на област некој? Да е жив Фламинго, да ти кажам право. Добро? И како? Два-три мои пријатели што работат во Фламинго, кога им кажа дека сакам да се доселам, они рековме, ти само дојди, ние ги ти најдеме едно убаво апартманче и па на деминутив. Апартманче? Тоа е гевгелиско? Да не е скапичко, да не е добавичко. И стварно ми најде една апартманче. Абе мерак. Колку за самец, доволно. Аха. Добро. И нормален ден што ти шо преш гледаш Netflix, не знам што ти рекам, ми е краток за се да завршам сите мерези што ги имам. Денот ми се состои од
од филмови што сакам да ги одгледам, книги што сакам да прочитам, еден тренинг во Теретана во Фламинго, два оброци таму, една негде прошетка натаму наму, и тоа ми е денот. Али ми е направо... Многу јубаво чувството, како ти кажам, тоа беше борбата да еден ден, после толку години кариера и толку пење и се, да дојдам во ситуација да денот кога ќе осамне, да речам, денеска можам све, а не морам ништо. Тоа е за мене најскапо. Тоа добро. Е еден вид на успех. Тоа е највисокиот за мен, највисоко ниво на успех, кога си собственик на твојот ден. Поскапо од денот за мене нема. Владо, ти си еден редок експерт за женска природа. Ти имаш многу песни напишано за жени. Многу жени си знаел, ете си запознал. Јас и ти приватно сме зборувале на тема, ама би сакал и пред публиката, зашто знам дека ќе им биде интересно. Што се разликува женската природа од машката? Кој се... Значи, ти велиш дека навистина се разликува, дека тоа се црно-бели светови. Да. Ај, можеш ли малку околу тоа да ни... Ќе покушам да одговорам, ама да не биде премногу школски, да не ги замарам, а да биде информативно како ја го доживувам тоа. Мажите и жените имаат еден заеднички ген кој што не прави човечки битија. Добре. Значи имаме еден хуманистички заедничко јадро кој што ни е заедничко со жените. Ама е би било по мене илузорно и глупо да веруваш дека само затоа што имаме ова нешто заедничко, дека јадрото ни е заедничко, дека и обвивката ни е иста. Тука се разликуваме. И ако почнеме да набројуваме што спаѓа во јадрото, тука сме исти. Сакаме убав живот, безбедност, сакаме исти основни работи ни требаат за во животот. И на жената и крчат цревата, и на мажот му крчат цревата. И жената сака да отспие, и овој сака да отспие, овој сака да има топол дом, не сака. Значи има некои работи кај што сме исти. Нивоата у Мазловава пирамида се тие, и за жени и за мажи. И сега убавината е кога ќе разбереш дека тука сме исти, но преку тоа има разни слоеви и преливи кои што ни оддалеку не се исти. А ако не си свесен за тоа како маш, можеш да... Онда, на... Господ нека ти е на помош, затоа што ако трнеш као маш да ги објаснуваш жените од свој аспект машки, утињаш 100%. И обратно. Само што они имаат предност. Жените, например, имаат предност пред нас, затоа што они со оваа тематика многу порано почнуваат да се бават со меѓуполовите разлики и односи, него мажите. Например, што мислам? Девојче уште на 15 години, уште на 5 години, 6, веќе куклата си ја кити за принцот кога ќе дојде, она мора да биде дотерана, веќе го има принцот во глава. Знаеш? И веќе кукличето, кондучињата, фризурката, ова, зашто? Затоа што да се... Да се допадне. И она веќе во глава го има концептот на некој принц од некаде што некаде. И она со тоа после со тој интерес го развива полека преку мажите во семејството, преку братот, преку таткото го учи машкиот пол како функционира, затоа што веќе е усмерена емотивно кон спротивниот пол. Така? Затоа што интуитивно осеќа дека незината идна среќа зависи од тој некој одбран. Зашто она ќе го најде тој и happily ever after ќе си живееме и од мало е за. Од друга страна, машкиот принцип, машкиот прелив преку јадрото е скрос поинаков. Машкото не ги мисли во ниена сценарио жените докај 15-16, до тогаш само джамлије го интересираат, жмурки, татара, бакар. Тек дури на 15-16 хормоните кои се пробудат, он почува да ги регистрира девојчињата околу мене, кои што веќе на таа возраст, веќе 10 години уназад ги читаат машките као буквар. Иако ти си одбрал, ете, нели, ваков живот како што си тераш, но, ако добар пријател или било што ти побара совет, кои би биле главни некои точки, главни совети што ми го дал на маш кој сака едно срекно партнерство со жена, ете, некој хармоничен брак? Кратка е поуката што би му дал, али тоа е само патокас кај што он треба да оди да научи и да го изоди патот. Ја можам на некој да му посочам
кај треба да оди, он треба сам да го изоди. Што мислам со ова? Мислам дека на маш би му советувал слично, како предскоро што кажа. Дека не знаеш преливите нивни преку јадрото женски, не ги познаваш. Не ти се познати, поинакви се од твоите. Мора да ги научиш. Значи, заборај што знаеш. А за... кои се чекорите до учењето? Втурување на учењето на разликите. Машко-женските односи патат од тоа што мажите мислат дека нема што да ја учам ја жената. Мене само тоа ќе ми се каже. Не, разликите мора да ги научиш. Затоа што ниц се они подобри од мажите, ниц се полоши. Али е факт дека се различни. И нема една вистина. И нема тука една вистина која што машкиот принцип е подобар за среќа во животот, женскиот принцип е подобар за животот. Ниц сте вие во грешка, ниц сме ние во грешка, ниц сте вие во право. Ама едини начин на кој што две единки од толку со толку различни преливи, не со толку исто јадро. Јадрото буни, дека јадрото не е исто, она веројатно сака љубов, веројатно сака ова, исто како ја, што има да ја учам ја, она иста како ја, ке си живееме заедно. Но, катастрофа. Катастрофа. Во практично смисла, секој ден се покажува во кушлуси, во врски, во бракови, дека не смееш да си дозволиш луксус да го објаснуваш партнерот, поаѓајќи од себе. Пошо ја сакам вака, веројатно и она сака така. Не сака бе така. А за да научиш што е тоа она што сака, затоа што нејзината среќа нели е тесно поврзано со твојата среќа, апсолутно. Е па ако да не се научиш што нејза ја прави среќна, ти треба да го заборавиш своето и да се втуриш, чекај да видиме ова чудно суштество што е поинакво од мене, што е тоа што нејза ја движи и кога ќе научиш, не треба да го прифатиш ти нејзиното, али чисто информативно следниот пат кога ќе предложиш едно нешто, трето, треба да ги видиш работата од незиниот агло. А тоа не се учи со време само од себе, не се учи од како ќе ти дојде. Машкото мора да го научи женското внатре како принцип на женственост, за да го разбере. Не да го користи, не да го манипулира, за да го разбере. И разбирачката води до толеранција и тука сме близко до добри услови за заеднички живот. А, добри совети. Се надевам дека ги слушаат мажите. Да. Кај Зоки малиот во џубок, кога ја почнам, мене автоматски ми се дига расположение. И ја го пропуштам авионот, вика, нема више место, друг авион, утре треба да чекате. Од Нови Сад да возам со кола за да стасам на Великден у црква да запалам свеќа. Кога вака ги гледам гостите и емисиите, сваќам дека времето лета. Затоа, дечки, без здравје ништо. Чувајте се и чувајте го вашиот имунитет. Кога есенскиот дожд е инспирација за успех и среќа. Кога секоја преградка во зима дава сигурност и безгрижност. Сончев витамин во секој ден од годината. Витамин D3 на алкалоид. Повеќе од витамин. Имлек протеин пудинг. Практичен и вкусен оброк за твоите мускули. 20 грама чист млечен протеин. Без додатен шеќер. После тренинг, земи пудинг. Јака комбинација. Одберете го својот пакет и осигурете го домот. Триглав осигурување. Со секој чекор што го правиме, ги изложуваме на светот и им помагаме да изградат издржливост. Од таа причина, инспирирани од 50 години истражување на мајчиното млеко, Aptamil Pro Nutra 3 содржи витамини C и D за поддршка на имунолошкиот систем на вашето бебе и нутри влакна. Aptamil Pro Nutra млеко за мало дете. Ваш живот, наша наука. Golden Art наградна игра. Купи дом, освој стан. Од 24 јуни со купување на недвижност од Golden Art,
си обезбедуваш учество во среќната лотарија за нов стан во прекрасниот Каредо комплекс во Општина Карпош. Уникатната можност трае до 23 јуни. Промени го животот на многу подобро. Купи дом, освој стан. 18 години Golden Art. Дозволи да те понесе. Златен даб. По повод месецот на љубовта, од 1 до 29 февруари, промотивни цени на третмани за биоревитализација на кожа во ординација доктор Анчевски. 20% попуст на мезотераписки коктели од хиалуронска киселина, аминокиселини и пептиди. Вратете го сјајот на вашата кожа. Јавете се и закажете термин 02-321-6608. Срцето на главниот град на Македонија, VFLP Fund Management стои цврсто како инспирација за иновации и доверба во финансискиот сектор. Водени од тимот искусни професионалци, ние не управуваме само со вашите средства, туку создаваме наследство вкоренето во сигурност и перспектива. Инвестирајќи во над 1000 квадратни метри врвен деловен простор, ја потврдуваме нашата посветеност кон Македонија и овдешните клиенти. VFLP Group, за посветла финансиска иднина на сите. Пробај го новиот неодолив вкус на пудинг и млек протеин пудинг со вкус на солена карамела. 20 грама чист млечен протеин со низок процент на масти. Солена карамела. Ќе почнеш да тренираш поради неа. Кога ќе ви изненадат временските промени или кога ненадејно ќе ве пресретне невреме или кога барате предизвик, верувајте во својот имунитет. Останете заштитени со Multi-Essence Immuno. Multi-Essence од Алкалоид. А сега пораки од нашите партнери, Имуно чајот од Good Nature е овде. Представува микс од грижливо одбрани билки во комбинација со цинк. За дневна подршка на вашиот имунолошки систем, цинкот е мокен минерал, чие присуство во вашиот организам е необходно за секојдневно нормално функционирање, го поддржува имунолошкиот систем, ги заштитува клетките од оксидативен стрес и со само една шолја имуночај од Good Nature ќе внесете 15% од препорачаното дневно внесување на цинк. За денес извојуваме и нешто многу интересно, имлек протеин шейк. 30 грама млечен протеин кој обезбедува совршена доза на енергија и хранливи материи. Овој шейк не е само вкусен, туку е и мокен извор на протеини кои ќе ги подржат вашите мускули и ќе ви помогнат да ги постигнете вашите фитнес цели. Не содржи додатен шекер, не содржи лактоза. Имлек протеин шейк, во случајот ванила шейк имам јас тука. Топлина во домот може да постигнете на многу начини, но ефикасно грејење со минимум загуба на електрична енергија ќе постигнете со Energy SE, клима уредите на Hisense, Energy SE или Energy SE. Имаат целосен DC инвертер систем, технологија за предходно загревање, грејач на надворешна станица, сето тоа возможува топол дом и на минус 22 степени. Сите Hisense клима уреди достапни во Македонија, може да ги погледнете на mk.hisense.com. Одете на mk.hisense.com. Како ги читаш модерниве времења како каде што од една или друга причина како да пробуваат равенство на еднаквост да се стави меѓу половите и така натаму? Тоа е само според мене тоа ова лудило денеска со половите родители, и со родовите именки така е само една колатерална штета
на една појава која што се вика издигање на индивидуалноста на пиедестал, на погубен пиедестал. Во ново најновото време, направено, задните зборам 20-30 години, се направи толкава бука околу индивидуалноста. На светски мер, разбери. И се пропагира, ти си посебен, you're special, ти си ваков, ти си онаков. И одеднаш, луѓето и најбезначајниот глупак на планетата мисли дека има право на своје мислење, на своје мое, вие сте грешка, јасно, затоа што целиот систем го убедува дека ти си посебен. Ти си special. И он тоа го сваќа буквално. И таа некоја непотребна... Ти сметаш од тоа дека е тргнато, од индивидуализмот? Од тука е тргнато. После тоа се грана во 13 000 варианти, верзии на мутации, каде што се отима од контрола и оди у екстрем еден. И она доаѓаш до некој човек во долна некоја... Уби Боже, некоја чошок на светот, кај што стига на интернет и вика, јас се чувствувам као бела мечка и сум црнец, иако сум жолт. И он има своја дефиниција, имам ја право бе да бидам, што... и тоа избегнува од контрола, каде што му е убедено поединецот, многу лесно паѓа под перење на мозок, дека ти мора да бидеш посебен. Ти мора да бидеш спешал. И он не знаејќи како да биде спешал, он ки мисли, јас сум, ме гледате, бел, јас сум црн. Од што мора да биде спешал? Не, од што е задоен со идејата да биде посебен. Дека така треба. А не знае дека правата функција на посебност е во одабирот на својата формула на живот. Јас сум посебен затоа што правам песни како што никој не знае да прави. Некој прави подобри песни од мене. Некој прави полоши песни од мене. Ама као мене никој не знае да направи песна. Тука е мојата посебност. И мене, пази... И бидејќи јас сум производ на, таа старата школа, кај што не сум затруен со ова новото, ја, мојата дефиниција на посебност не ја барам во тоа што ќе ви соопшта на вас дека се чувствувам како жена. Иако ме те гледате маш, јас се чувствувам како жена. Не го барам тука задоволувањето на мојата посебност. Јас сум задоен со друга дефиниција, каде што вика, ако сакаш да бидеш посебен, изгради се посебен, немој да се декларираш посебен. Докажи се. Него изгради се посебен. Докажи ни дека си посебен, не само да ни објавиш на интернет. Ја се осеќам као црнец. Бела сум, ама сум црнкиња. Кои се тие идоли, херои што си ги имал? Ајде да те навратам. Кои беа тие луѓе кои ти покажале ваква филозофија? Знаеш, додека си растел. Ја немам живи луѓе, учители од мојата околина кои што влијале на мене. На мене многу книгите влијале. Значи книгите, значи, писателите на тие книги, можеме да речеме. Мојата биографија е специфична, каде што со моите сите патувања што ги зборевме. Да. Ја не сум бил на едно место за да имам професори вакви, учители онакви. Јас там толку брзо сум се движил и сум патувал да сум морал во ход да се образувам на друг начин. И книгите ми биле секогаш при рака. И така да 90% од ова што сум ја денеска и што ви раскажувам вас, моите верувања и погледи на свет, се резултат на моето разбирање на тие некои паметни книги кои што сум ги читал во животот. Лоло, ај вака да те прашам. Ако на некој човек сакаш да му посочиш една, две, три такви книги или ќе бидат филмови, или ќе бидат што и да сакаш ти, кои ќе бидат тие дела што би му ги посочил некому? Ет, да стане подобар човек да го крсти. А не знам дали, дали е благодарно да на човек да му бараш, да му предлагаш промена ако он не чувствува потреба за промена. Тоа е ризик. Ризик е на било кој да му наметнуваш промена доколку тој еден не чувствува промена. Те сваќам. Во мојот случај е тоа, да. Можам само за себе си. Кога некој ќе дојде и ќе ме праша, те молам, сакам, мислам дека си во право, дај упати ме за да го разберам твоја, значи упати ме на книги. Значи само тој што е спремен за промена, треба да му даде совет каде да чита и што, како да се промени. Човек кој што е тврд, ригорозен во своето, јас знам се, јас сум најдобар, ништо не ми фали, јас сум супер. Но тој џабе ќе му најпаметната книга на свет да му ја дадеш, нема да заврши работа. А пар книги што тебе те промениле или ти помогнале да... Тоа се повеќе источниве мислители, знаеш, од
Буда, Ошо и овие германските филозофи, само што тоа се повторно духовен раст, тоа се книги на духовен раст. И така. Треба човек предходно Киркегар, да Шопенхауер, да, Ерих Фром, да, такви примерот со Ерих Фром. Добро што го спомна. Имав девојка која што на млади години мислев дека е можно да влијам, аха, за да не биде убаво, и откривам и викам со најдобра намера. Открив еден добар писател. Ова имам 30 и кусур, она има 20 и кусур и мислим дека сме добри, дека можеме да растеме добро и ја ги откривам овие вистини, сакам и нејзе да ја повлечам. Да. Борам колку е неблагодарно влијанието кога некој неке да се промени. И викам, открив еден добар писател, Ерих Фром. Еве една книга, ти ја давам, прочитаја, пак ја дискутираме, многу е битна. Како се вика? Умењето на љубовта, вештината на љубовта. Девојката знаконот. Наслово звучи перфектно. Умешноста на љубовта, закон. Ми ја враќа книгата после 3 дена, застанала на 9-та страница, умрела од досада. Не, фала. Зошто? Затоа што јас сум ја преценил нормално. Мене цел живот ме подценуваат, ја цел живот ги преценувам луѓето. И ја мислам дека е она спремна за оваа приказка, а она се навлекла на наслово. Она мислела дека Ерих Фром, еден од појаките мислители у животот, кога напишал наслов «Умешноста или вештината на љубовта», дека дал книга со формули «Како да го чарам фраерот?» И кога видела дека на 9-та страница нема ни една формула за фаќање дечко, како да му го шишурди сам мозокот, како да го направи, и кога видела дека до 9-та страница овој нешто збори некои глупости, нема никаква практична примена, речи му овака, направи му онака, удурмава. Мислела дека тој е прирачник, како се фаќа дечко? 10 чекори, како да тоа? И ми ја враќа до 9-та страница и рекла, и рече, многу е досадна, ја ова не можам да ја читам. Убаво идеш, не е се за секој. Така да. Те разбирам. Окей, ајде вака да те прашам, ми спомена, држејќи се до оваа филозофија, еднаш ми спомена за, не само што ми спомена, ми даде и една мини книга, која се вика «Отприлика закони на човековата глупост». Да. Се согласуваш со тоа? Да, апсолутно. Да? Значи, таа има многу интересни закони и тоа исто, ако сакаш да им доловиме на публиката за што се работи, тоа... Ами тоа не е за секого. Не секој сака да научи такво нешто работи, не е секој во возраста кога сака да научи. Мене, речеме, на млади години не ме интересирало кој е глуп, зашо е глуп, кој е паметен, зашо е паметен. Ама мене, зашо ми се допадна? Многу интересна дефиницијата на што е тоа глуп. Бидејќи таму не ви кажат дека е поврзано нити со IQ, нити со не знам што. Туку, како вика, глуп е тој што со своите постапки прави штета на некој друг, а притоа он самиот нема никаков кјарот. Да ги уведеме у мовето. Се работи за едно мало книгиче од 10 на 15 страници, кој што се вика принципи на човековата глупост, напишено од економски, еден италијански економиста, кој што за свој мерак направил студија на тема човековата глупост. Ама не во, ја мислам вака, него поставил 5 закони. Дека 1, 2, 3, 5 закони, и на жаре му ја препорачав. И сега, која спомнале таа, тука има опишување на феноменот зошто, како функционира човековата глупост со кој што се среќаваме секој ден во животот. Младите се уште тоа не ги интересира, се уште може мислат дека во тие 100 луѓе што ги знам има двајца будали. Ние што сме постарите, многу добро знаеме дека од 100 души 98 со будали, 2 се паметни. Така да, таа книгата пропагира дека глупоста е може да биде многу разорна доколку не и се посвети внимание и додека го немат радарот уклучен да ги ловиш глупаците околу себе кои што ги има секаде. Не се сите глупави, секаде, али ги има повеќе него што мислиш дека се. Ги има во секоја средина. Тоа се неколку закони. Па и во академија, и меѓу професори. И секаде, да. Така да, математичките шанси и процентот на глупаци што можат и направат штета во животот. Така. Значи, суштината е да се научи, да се препознава, да ги избегнеш штетите што ќе ти следат од глупаците и од нивните активности. Затоа што дефиниција што ја кажа Жаре е дека глупакот го дефинира тоа што не правејќи корист за себе никаква, тебе ти прави штета. Он ќе ти направи штета, ама оно тоа никаква корист нема и тоа го прави глуп.
И ти имаш од него штета, а он не чарил ништо. И така да, учејќи ги тие закони на човека глупост, и ја препорачав книга на Жаре, пошто мисля дека е во години каде што може, може би на младите име прерано за таа тема, но луѓе кои што доволно пати се изгореле во животот од постапки на глупаци од нивната околина, мислам дека ќе биде доволен мотив да научат што тоа ги прави глупаците глупави, зошто толку многу ги има и како ние да ги изескивираме денеска за да они си останат глупаци, ама ни да си го тераме својот живот без да трпиме штета од луѓе кои што си се глупи, нека бидат глупи на своја штета, не на наша штета. Дека они ќе постојат, нашата мудрост треба да биде само да ги ескивираме. Остави го, ама ти препознај го оддалеку и само во благ лук заобиколи. Ако не му се посветиш, да научиш кои се знаците и зошто постојат глупаци и повеќе него што мислиме, неизбежно ќе налеташ, нема да го препознаеш, он ќе те повлече со се тебе и ни крив ни должен ќе потонеш и ќе претрпиш штета од таков глупак. Тоа е користа од таквите книги. Ја срдечно препорачувам некој што го интересира таа тема да прочита таа книга. Тој ше уште што не се доволно изгорени, нека се подизграт уше малце после ќе им текне. Ете се каза човек. Ова е совршено време за една рунда брзи прашања. Пука е одговор, значи прво што ќе ти дојде. Кратко, по едно зборче? Кратко, најкратко. Еден збор да го опишеш твоето музичко патување целосно кариера. Кој збор го опишува? Забавно. Одлично. Најтешка песна за пеење од било каков аспект? Нека... Моја? Да, да. Која ти е најтешка? Не мора да е тоа гласовно, може далеко емотивно. Далеко е небото, затоа што за татко ми шо почина и ми е тешко кога е пеа. Ете, место или град што чува посебен спомен за тебе? Стокхолм, добро. Мислам, знам зошто. Ваша, твоја омилена песна за изведување во живо? Evergreen. Стално ме расположува. Evergreen, кај Зоки Малиот во джубоксот, кога ја почнам, мене автоматски ми се дига расположение. Не знам зашто, многу ми е, мене ми прави аплиф таа песна. Па топ песна. Кај Зоки Малиот во джубокс, секој девен парадокс. И сигурно Зоки е многу среќен. И онака е дум-та, ба-дум-та, и да сум брослово расположен, кога ја запејам таа, ме дига и мен. Го поздравуваме Зоки во оваа прилика. Да. Здраво, Зоки. Песна вика... која најлесно или најбрзо си ја напишал? Откако си негова, ја напишав за 5 минути после излетот со мојата девојка во Треска. Отидовме на матка, на еден излет, пред 20 на години со мојата тогашна девојка. И обевме, толку еден убав ден поминавме на матка. И кога се вратив, шо ми дојде текстот откако си негова седника е нашата река и замежи, тоа е реката во Треска кај матка. И знам, се сеќам дека од сите текстови што сум ги напишал во животот, имало подобри, помалку добри, ама ова е една од подобрите кој што ми излегол без ималку, како да некој ми диктирал кроз рака и сум го пишувал. Го чувам лифчето на кој што сум ја пишувал, знаете, нема ни една чкртка. Вау. Чи, како што излегло, тоа ми е едини текст кај што ни едно зборче накнадно не сум сакал да променам. Што е... Што не се случува никогаш. Да, тоа да знам, тоа е донека. И последно, песна која со која обратно највеќе си се мачел дури ја дотеруваш, дури ја правиш, дури ја... Да, пиши, бриши, допиши... Обратно. Дома си е дома е пишувана 3 години. Само дома си е дома, ми шепне секој друг. Каде и да одам во мисли таму сум, на велик ден штом звона забијат, милион звезди гора за Македонија. Зборче ваму, зборче таму. Првата строфа е на аеродром во Москва, каде што сум го пропуштил авионот за Македонија. И толку ми било мака што ја веќе се видов. Оне е господине, гледам 97, да. Добро. И 90 толку ми било мака, веќе се видов во Скопје кај мајка ми дома гушнат после 2 години дома и ја го пропуштам авионот, вика нема више место, друг авион, утре треба да чекате. И ја од мака што веќе у Скопје бев отиден со главата, седнав и сеќам дека напишав строфа, ама една строфа. После тоа негде кога уѓум кај бев у друга земја, исто на некоја железничка станица, ми излезе втората строфа. И така се влечеше, дома си е дома, 3 години, 3 строфи, едни бедни. Дур да стигнува. Да,
Кај го најдов се? Дури да стигне ова. Еве, аеродром Шереметјево 997. Така, така. И сега цркви со златни кровови се Москва. Тоа е Русија, така. Ама так. Москва е преполна со цркви кои се сите позлатени кровови и не треба да си многу бавен да знаеш дека тоа е Русија. Да, одгатнеш. Ова нешто доле на пример е Шведска. Аха. Кај вас сонцето од четири страни грее топло зрак е моја метафора за земја на изобилие. Кога грее, кај грее сонцето од четири страни, бе? Значи, сум заклал да кажем, кај вас е толку све совршено, чак и сонцето од север браво, грее. Браво. Ама не треба да дојде на Шереметјево таа строфа, него треба да поминат година и пол дена, за да ја устокам ја напишам втората строфа. Па да помине уште 6 месеци и ја да се вратам од Нови Сад да возам со кола за да стасам на Великден у црква да запалам свеќа. Засекам дека уморен кроз некој дожд, ја од Нови Сад возам до Скопје, ама со идеја дека сабота, пази, у тие години Великден и црквата беше за мене доживо. Значи, најубав ден во годината беше стоењето пред црква со свеќа. Соборен храм, так. Во центар, и кај год да сум ја да се створам у Скопје за да застанам едно сад-два, дал видел некој, дал не видел, ама свеќата и ја пред црква. И еве го рефренот. И затоа е Великден, и затоа е бијат камбаните, и затоа е друм, зашто ја фактички шибам низ дожд за да стасам у Скопје за Великден. И за календарски тоа се години, жаре. Ливчево го гледаш, ај песма напишал. Години се пишувала песна. За разлика од таа што ти ја кажам, за 5 минути искочила. Божија работа, кој знае како доаѓа. Нема формула. Не знаеш. Нема так. Формула. Само хитови има. Пред крај сме веќе близу до крајот. Кога ти било најтешко во кариерата? И како си се извадил? Кога се вратив од Бирмингем. Сите ме плюкаа затоа што не сум победил на Евровизија. Да. И како и ја две години затворен дома да сватам, чекај, они се јанлаш или јас сум јанлаш? Некој овде е грешка, пошто ја имав толку убави чувства за Евровизија и дојдов дома и видов дека сите се разочарани што не сум нешто како направил бум во Евровизија. Како да им објаснам? Тоа го свати како некакво предавство од публика или како? Не, ме здоболе пошто мислев дека е толку очигледно како тоа функционира Евровизија, кога видов дека луѓето не знаат како дека тоа е очигледно. Луѓето тек после 15 години откриат а у политика имало Евровизија. А поени имало менјање. А тоа е 10-15 години откако го исплюкавме Владо Јаневски со Незор и Зоро, сеја ни текна јасно дека а поените у ствари вака идат, Шведска, Данска, Шведска, Грчка, Кипар, Грчка. Ама важно го исплюкавме Владо 98. И тоа ми беше тешко, ме здоболе емотивно, ама преболе, после година, дена, две ми пројде. Добро. Ама треба и за тоа силини. И тоа не го може секој. Знаеш, многу луѓе би се откажале, многу луѓе би продолжиле да бидат гневни. Ако знаеш дека си управо, треба само да исчекаш, да изискаче вистината, да не ги разобидеш луѓето, времето ќе си каже. Добро, Владо, ама и сме плюкачка нација, ќе се сложиш сигурно. Сите сме, не само македонци, тоа пада сите, да. Успехот не се прашта. Не, никаде, значи, не само кај нас. Не. Не сме посебно склони кон таква работа. Не, секоја нација ги има истите плукачки способности, ги има секоја нација има тој феномен на маса, на стадо, на крдо каде што овој сега ќе го дигнеме од звезди, ама многу отиде, ај сега ќе го сукаме долека. Знаеш, и секоја го гледаш ли документарот со Дејвид Бекам? Како не, да. Дејвид Бекам у еден момент е полубог во Англија, да. Он е кралицата па Бекам. Толку. Ако не и обратно. На светско првенство прави глупа фаул, го исклучуваат. Англија не се пласира. Да. Цела држава мисли дека Бекам е крив што Англија падна. Ќе го бесат, бе. Ќе го плюкаат на улица. Овој што пред недела дена што го тетовираа на чело, сега прават кукли со лик на Бекам. Да, и ги бесат. Да. Како му било на Бекам, бе? Точно. Значи, нити е наша измислица, нити е светска измислица, тоа е таков е феноменот. Дигни го шо повисоко, ама хемно, отиде, врати го долеса. Значи, кој да се бави со јавен живот, треба да си знае дека тоа е тоа. Така, и ако си спремен, ќе ги преживееш полесно, ќе издржиш. Да, така. Како сакаш да те запамтат
во иднина. Како сакаш да те запатиш, знаеш, како... како... Човек кој шо пеел овакво убави љубавни песни, толку. Така? Да. Тоа си е сосема доволно. Сосема доволно каква дефиниција. Тоа е едината дарба што мислам дека имам. И мислам дека по ништо друго не сум да сушил да ме запамтат, него дека сум отпеал добри љубавни песни. Имаш некоја порака за... Браво. Имаш порака за не знам, аспирирачки музичари, некои кои сака да следи стапки твои, сака кариера. Би го посоветувал ми да... Музичкава кариера е посебна затоа што е голем ризик. Она е страшна коцка. Ти кажеш 30 дена работиш така, ама тоа си ти уште не знам кој еден. Страшна коцка е и ова е бинго, ја што го кажам, мојот е бинго да добиеш, али тоа не го намалува фактот дека е коцка. Ја не би ми советувал на ниеден млад човек кој што на тие години 15, 16, 17, кој што не е убеден дека музикава е еден, па 100 места празно, па нешто друго. На ниеден таков што не мисли дека музиката му е све и свја и дека има 100 места, ниеден таков не би требало да влезе у музика. Пошто музиката трпи само едно нешто. Ако е музиката твоја најголема страст, а ако праиш нешто доволно добро и ако мислиш дека се друго е нула успоредба со таа голема страст и возбуда за музика, само во тоа сценарио ти влегува во музика. Влегување од помодни причини, влегување да ме види мама и тато на телевизија, да си фатам добар дечко да се омажам подобро, да фатам женски, сите тие мотивации се паѓаат у вода и тоа се изгубени и времења и години и фрустрации затоа што не е тоа причината ради кој што некој би требало да влезе во музика. Оној момент кога ќе сфатиш дека тоа е нешто без кое што не можеш, како што ја не можам да не пеам. Ја од се можам да не правам, да. Али не можам да не пеам, затоа што тоа ми е најубавиот момент во моето бивствување. Минутите на сцена и во студио се мене ми се најубавите моменти. Ја без тоа не можам. Многу други работи сакам, ама без нив можам. Значи, треба се направи разлика дали тоа што го сакаш е нешто кое што го сакаш од што си добар у тоа и те бива, од што си паметен, бистар, па можеш да го правиш, или ова, или музиката е нешто без кое што не можеш. Тоа е совет на младите луѓе, да им се вратам се на младите луѓе. Кога ќе бирате професија, главното прашање треба да се биде без што ја тоа не би можел да го замислам својот ден. Се одека се прашувате што ми е убаво да правам, ке имате листа од 3, 4, 5, 6 работи. Е, убаво ми е со другарките на кафе, е, убаво ми е у шопинг, у продавница. Е, сите тоа се работи се убави, ама тие се одговори на погрешното прашање. Што сакам да правам? Вистинското прашање во одбирот на професија е што е она едно нешто без кое што ја не би, без кое би полудел ако не го направам. И само ќе се каже едното, не може да има 5 такви. Само едно нешто во твојот живот може да постои без кое што ти не можеш. И ако тоа нешто, секоја индивидуа ќе си донеси друг одговор на тоа прашање ќе даде. Ова ќе рече, ја не можам без да шијам халјини блузи. Не можам. Ја морам нешто да кројам, да правам. Незиниот одговор ја кажува професијата. Без разлика каков е одговорот на тоа прашање, дали таа професија е платежна, неплатежна, дали се шансите дека нема леп да јадеш од таа професија, не ја намалува вистината дека за тоа си роден. И тогаш би препорачал на луѓето, кога ќе го чуеш тој одговор од своето, од внатре себе, дека нешто без што не можам се вика, не знам, риболов. Сите околу тебе можат да ти речат, од тоа нема пари, бе, братко. Не, ти стани риболовец. Ако нема пари, ако нема, душата ќе ти е полна. Ми беше чешто, беше тука најдоброто од Македонија и за најдоброто од Македонија, најдоброто од Македонија. Good Nature, чевите, партнери, вечни, неден. Златен да, Прилепска пивара. Дами и господа, го имавме едниот и единствен, Владо Јаневски.
И на крајот секако порака да бидете одговорни и примерни, да селектирате отпад, хартија со хартија, стакло со стакло и пластика каде е нормално со пластиката, да си ја чуваме нашата земја, барете ги отпадните канти како што треба, како што се обележани и да бидеме одговорни. Тоа беше сега за оваа епизода. Му благодариме на Влада Јанески, благодариме публико што бевте тука. Се гледаме. Чао.